И по поминати 18 години, откривањето на случајот со 12 киндапирани македонци не е ниту во зародиш. Реагираат нивните семејства, но одбележувањето на годишнината од овој трагичен настан во Тетовско непроштено. Властите ги кријат сите немили случаи од 2001 година и ја лажат јавноста дека преку законот за амнестија изгласан во собранието, случаите од војниот конфликт се затворени, вели Војо, синот на Крсто Гоговски, еден од киндапираните. Треба да се дојде до наредбодавателите, кој што трансформираната она, која се трансформира во политичка партија од 2002, длабоко заседната во институциите на државата, во сите пори, како во законодавниот, така во извршната власт, така и во судскиот совет, мислим во судскиот систем. Но тоа мислам дека ќе помине, војните злосторства не застаруваат и некој ќе дојде време и да одговара за тоа. Ние по возрастните свесни сме дека после Втората светска војна и 40 години после завршување на војната негде од латиноамериканските земји тие војни злосторници се испорачаа овдека. Меѓутоа нас ако не боли, не боли тоа покрај што извршителите на наредодавачите имаше внатрешни непријатели, односно издајници на македонскиот род кои што соработуваа со нив. Има многу докази како со киднапираните македонци, радиостаниците кај убиените војници на Вејце, фамозното тргање на војниот полицискиот пункт од Карпалок два дена пред да помине војниот конвој, кој што требаше да биде во придружба со тенкови или транспортери, да отидат автобузите со камиони без придружба, ми се чини дека клучниот проблем за македонскиот народ во овој момент е соработниците со овие извршители, соработниците со наредодавателите. Мислам дека не треба мирно да спијат, ова време ќе помине, ние ќе се бориме до крај, додека не ги реализираме, додека се најдат сите овие што ги споменува за да одговара за злосторството што ги направија. По смртните останки на Крсто Гоговски и Васко Михајловски и двајцата киндапирани од непроштено, 14 години беа во Институтот за судска медицина. Лани нивните семејства се одлучија да ги подигнат и да ги погребаат на селските гробишта. Во институтот има останки на уште двајца киндапирани, кои нивните семејства одбиваа да ги подигнат, а за уште 8 исчезнати нема ни трага ни глас од одборот на бранители. Вела дека властите имаат сознание за целиот случај и вистината еден ден мора да ја откријат. И се надеваме дека нивните сознанија се пошироки од сознанијата на семејствата. За таа цел апелираме уште еднаш да они смогнат сили пресве меѓупартиски да дојдат до сознание за тоа што тоа најверојатно се знае. Значи, можат они да ги прикриваат, меѓутоа не можат вечно. Што побрзо агонијата им ја скратат на семејствата, тоа ќе биде подобро. Истакна Мари Најдов од одборот на бранители. Пред споменикот на киндапираните македонци букети свежи цвекиња положија семејствата, роднините, пријателите на киндапираните, но и представници на здружение, политички партии и разни организации. Се поклонуваме пред овие луѓе. Се поклонуваме пред Крсто, Цветко, Васко, Стојан. Се поклонуваме и пред секој оној чие што столица е празна, кој што ни не достига и кој што го немаме. За секој еден кој што ни беше одзеден, за секој еден кој што не е повеќе меѓу нас, како што беше и пред некој ден за Ѓоко Лазаревски од Лешок, како што ќе биде и за многу други во други населени места, како што ќе биде и за многу и во наредните недели во август. Неколку кратки збора, браќа и сестри. Тука сме да го одбележиме моментот на оние кои што не се повеќе меѓу нас, на оние кои што не се живи. Тие треба да останат запаметени, но задача и обврска на живите е да живеат. Задача и обврска на живите е да ги спомнуваат и да не ги забораваат. Животот мора да продолжи. Животот мора да продолжи затоа што вие сте Пиреот и ние сме Пиреот. Ние сме Пиреот кој што додека светот светува и додека векот векува ќе бидеме тука. Најпрвин секогаш едно големо сочувство до семејствата на тие кои што ние ги познаваме и кои што ги положија своите животи за нашата држава и за својата вера и татковина. И второ, тоа што имам да го кажам е дека како политичар
првите гласови сум ги добил во 6-та изборна единица, во Непроштено, во Тетово и во сите околни места, за да бидам пратеник во Република Македонија. И кога сум ветил за тие гласови да ги добијам и да добијам доверба, сум кажал дека некои работи можеме да ги препродиме, но не треба да ги заборавиме. Случајот со киндапираните македонци познат како Непроштено. Заедно со случаите, водство на ОНА затворање на Липковската брана и малтретирање на мавровските работници не добија судска завршница, откако престанаа кривишно да се гонат одговорните за овие предмети, по изгласаната амнестија во Собранијето во 2011 година.